кукувал ден. Да, дека дене си беше на мила роден ден. Даде сок? Не може, Елени, ја сакам да се напијам малку. Не може. Не може. Ой, скрижава. Леле, што направивме тоа се навити? Па сега, што ќе правиме? Не се напи сокче. Па да, само таа не се напи сокче. А вие машки ли копте дека е скржава? Вистина ли е дека Мила не пиеше сокче? Па да, само она не пиеше сокче. Ја зизнавме работата. А стварно ја зафркнавме работата. Елена, ајде да одиме да најдеме Мила. Ајде да тргнеме. Начин кој веќе толку многу ја навредивте. Сега ќе најдеме начин зашто сме паметни. Зошто си тажна? Зашто многу ме навредивте. Ајде да дојде со нас. Не знам дали сакам. Те болам. Извини, Мила. Извини, Мила. Извини, Мила. Јас ти кажувам извини и во мојот име и во името на целото одделение. Добро ви простувам на сите.